Македонија се со сите 10 победи во претходните 10 настапи со 20 бода пред тројката на екипи МЗТ Скопје 2000, Вардар и Фершпет Работнички, кои имаат по 7 победи и 3 порази или по 17 бода во пресрет на овој меч. На втората позиција со 18 бода е тимот на Карпаш Соколи, меѓутоа со 7 победи и 4 загубени надпревари. Ова е голем дерби надпревар, барем за македонски прилики, во услови кога кошарката ни е на многу ниски гранки, меѓутоа сепак ќе биде интересно секако да се проследи во овој вечерен термин како снимка. За екипата на МЗТ Скопје 2000 настапуваат со број 4 Вујновиќ, 5 Здравевски, 6 Димов, 7 Миленковиќ, 8 Машовиќ, 9 Караджовски, 10 Трајковски, 11 Милановски, 12 Домлевски, 13 Јакимовски, 14 Талевски, 15 Князев, тренер е Александар Петровиќ. За тимот на Неметали Огражден со број 4 Христоманов, 5 Дуганов, 6 Делов, 7 Николов, 8 Грчаров, 9 Стојанов, 10 Николов, тој е Ристо Николов, 11 Стојан Маджунков, кој го постигна првите два поена од слободни фрлања, Миневски со 12, Месич број 13, Јоксимович 14 и Негоша Базович со број 15. Тренер е Јорданчо Давидков за тимот кој што досега нема претрпено пораз во првите 10 кола. Судија на надпреварот се Диковски и Денковски, 20 од Скопје, делегате Методи Крстевски доаѓа од Куманово. Слободни фрлања сега и за искусниот Ѓорѓе Војновиќ, за да ги постигне првите поени за домашната екипа. Еден од најдобрите кошаркари на тимот на МЗТ Скопје 2000 и еден од најефикасните во сите надпревари заедно со Ѓорѓе Князев, се носители на играта на овој состав, кој што е спој на искусни и млади кошаркари. Еднаш прецизен од две слободни фрлања, за разлика од противничкиот капитен предмалку, за да намали на 2:1. Се очекува интересен дуел на две екипи кои што претендираат на висок пласман. Може би не се очекуваше такво нешто од тимот на Неметали Огражден, меѓутоа засилени струмичките кошаркари оваа сезона, пред се од клупата со Давидков, кој што е селектор на националната репрезентација и секако со неколку теми на кошаркари кои настапува минатата година, главно во Балкан стил, тим кој што веќе не се надпреварува. Тоа се Дуганов, Грнчаров, Месич и Оксимович, кои што дојдоа во овој состав, така што со добра работа и во подготвителниот период и во овие два месеци од како почна кошаркарското правенство на Македонија, се наметнуваат како претенденти за висок пласман. Веќе три лични грешки, сите три за Јордан Николов и сега Князев ја постигнува првата тројка на овој надпревар. Да видиме дали судиите велат само два поена, 3-2, во секој случај првоводство за МЗТ. Уште една лична грешка. Една имаше Караджовски во пресет на оваа акција на противникот. На линијата на слободни фрлања е Предрак Јоксимович, еден од најдобрите кошаркари во нашето првенство, еден од најефикасните секогаш во тимот на Неметали Огражден, без проблеми во овие две слободни фрлања за водство 4:3. Јазев, односно Караджовски, се извлекува Војновиќ, Домлевски, еден од главните под кошот на противникот, во отсутство на Аврамовски, кој минатата година се наметна како многу квалитетен кошаркар, замина во соседна Србија и Црнагора, во тимот на Београд, и Домлевски останува како најквалитетен, иако на позиција на крилен центар, во отсутство на вистински тешки центри во нашата лига, тој е еден од оние главни кошаркари под обрачите за тимот на МЗТ. Мезич има повреда на десното колено, меѓутоа настапува на овој надпревар уште од почетокот. Јоксимович, обид за влез покрај Димов и само недостасуваше завршниот удар. Останува 4-3 за гостите, Војновиќ, Князев па Димов. Мезич му ја исфрли таа топка, но Димов според судиите
последен играл. Аут за Неметали Огражде. Тимот на МЗТ Скопје 2000-та нема ниту еден пораз пред своите гледачи оваа сезона и се надева дека и во овој натпревар ќе остане таа традиција, дека ќе го совладаат струмичкиот прволигаш и ќе му се доближат според бодовното салдо на табелата. Во првиот дел од првенството на домашен терен Неметали Огражден на 18 октомври се одигра тој натпревар, славеше со 73-68. На во последниот овој влез на Маджунков, остана осамен, другите само го следеа неговиот влез, четврти поен за 6-3 водство на Неметали Огражден. Њазев, Домлевски па Војнович, повторно Домлевски, Њазев, на него оди Грчаров, Домлевски покрај Кмезич, го подигна шутот и немаше среќа, Кмезич, 208 сантиметри, највисокиот поединец во тимот на Неметали Огражден и сега Димов одлично краде топка. 3-2 ситуација на спротивната страна, Караджовски го измами Кмезич, кој што направи и лична грешка во овој против напад на МЗТ Скопје 2000. Два поена за младиот Димитар Караджовски, намалува на 6-5, сега има шанса од дополнителното слободно фрлање по првата лична грешка на Кмезич да изравни. Не успева. И сепак Њазев за нови 24 секунди за домаќините. Убаво до Домлевски, влез на Домлевски и лично на втор обрач кошаркарски речено. Први поени за Борче Домлевски. Седум спрема шест, повторно имаме промена на водството. Осамен за три поени е Ристо Николов, промашува. Топка за Князев. Ланија почна сезоната во МЗТ Скопје 2000, но продолжи во Португалија за да се врати на почетокот на годинашната сезона. Сега Дејан Димов упорен со офанзивен скок за 9-6. Три поени предност за домашната екипа и прв тајм-аут за Јордан Шодевитков. За екипата на Неметали Огражден. 6 минути и 3 секунди до крајот на првата четвртина. Околу 1000, може би 1200 гледачи присутни во салата Јане Сандански, кои што дојдоа тука главно како навивачи на МЗТ Скопје 2000 да прослават уште една победа на нивните миленици. Ако веруеш, пијам джатон. Комерцијална банка АД Скопје. Златорог, лашко пиво. Дали ќе биде така, ќе видиме на крајот од надпреварот, инаку МЗТ Скопје стартува со една серија во која што ги игра надпреварите во оваа своја сала. Веќе во 12-тото коло сабота играат Вардар 2000-та против МЗТ Скопје 2000. И Вардарци играат како домаќини во салата Јане Сандански, ќе бидат условно домашни. А и во 13-тото коло, во пресрет на уште едно градско големо дерби со вечниот ривал Ферш Петра Ботлички, тимот на МЗТ Скопје игра уште едно, значи, градско дерби во салата Јане Сандански. Тој надпревар ќе може да го следите низ директен пренос на нашата втора програма. Токму овој момент сакаат да го искористат кошаркарите на МЗТ Скопје да направат една добра серија, иако имаат тешки мечеви со 3 од 4-те најуспешни екипи во досегашниот тек од шампионатот. Мезич со корок, одлично, таму повисок е од Домлевски, успеа да ги постигне своите први поени. 35-годишниот Милорад Мезич, 9-8, сега поен предност за МЗТ. Домлевски има можност да врати повторно. Не го сакаше топката од пост.
Маджунков, одличен плеймейкер. Застана, па потоа продолжи, колку да избори за лична грешка од противникот. Втора за Борче Домлевски. Стојан Маджунков, дали е тоа слободи фрлања, има 191 сантиметар, 22 годишен, репрезентативец во оние пониски возрастни категории на нашата селекција. Еднаш прецизен од двете слободни фрлања за негов пети поен, најефикасен досега и израмнување на 9:9. Димов одлично се ослободи од Јопсимович, го прифати предизвикот на противничкиот кошаркар, ќе биде интересен тој дуел на двајцата крилни играчи Димов и Јопсимович. Не и моди шутот од слободи фрлања на домашните кошаркари на почетокот на овој меч, трето промашување. Еве го и четвртото досега од пет изведени слободни фрлања. Димов останува на 2 поена, 9-9. Точно на половина од првата четвртина. Грнчаров. И тој играше во тимот на МЗТ Скопје пред да замине во Балкан Стил минатата сезона. Маджунков се мести за 3. Го подигна шутот покрај Димов и промаши. Војнович. Димов. 1-1 и лична грешка во напад, вели судијата Диковски. Се постави таму Стојан Маджунков. Димов вообичаено, кога е во против напад, се обиде за влез, но направи лична грешка за него втора. Сега судијата Диковски, веројатно поради оние некоректни довикувања од публиката, реагира до записничката маса и го повика службениот представник на МЗТ Скопје, Драган Панковски. А гледачите и натаму не помислуваат да престанат со тие нивни довикнувања. Како и да е, одземена топка и сега грешат и домашните кошаркари, па и Кмезич кој што се обиде да извади оваа топка. При крајот на неговата кошаркарска кариера, играше во Спартак Суботица, настапуваше во Израел, Португалија, во Иран дури, на азискиот континент во Унгарија за во 36-та година од животот да игра за Струмички Неметали Огражден. Не успеа Князев. Маджунков до Грнчаров. Дуганов, одличен од крилна позиција, не и овој пат. И тој добро ја познава оваа сала. Лани беше член на тимот на Балкан Стил, кој исто така настапуваше во Јане Сандански салата. Не успеа покрај Кмезич Домлевски, но упорен беше, се избори за нов напад. Караджовски. Домлевски. До Димов. И одлично Дејан Димов, речи си од невозможна позиција, го постигнува четвртиот поен. 11-9. Се закочи некако резултатот, 2,5 минути беше 9-9. Мораше чекори Давидков. Мезич за 3 и непрецизен скок на Димов. Интересно, без промени во двата состава од оние почетни петорки се тренерите Петрович и Давидков. Димов, лична грешка од Јопсимович. Втора за него.
Дивов два пати проваши во предходниот обид за слободни фрлања. Его првото реализирано слободно фрлање, петти поен вкупно. Дозволена е замена затоа што беше претходно најавено во тимот на МЗТ. И сега ќе има прекин. Судијата Диковски ја облекува тренерката поради она што предходно апелираше дека доколку не постојат услови во салата, доколку има вакви довикувања на негова адреса, ќе реагира повторно до записничката маса. Во моментите кога Драган Миленковиќ се подготвуваше да влезе во игра, по неколку минутен прекин може да продолжи надпреварот со второто слободно фрлање на Дејан Димов. Може би него го деконцентрира оваа ситуација кога имаше неколку минутен прекин. 12:9 за екипата на МЗТ Скопје. 3 минути точно до крајот на првата четвртина. Дуганов убаво влезе, неа заврши акцијата, затоа пак Домленски прави лична грешка, ова може да биде многу непријатно за тимот на МЗТ Скопје 2000. Тој е главниот под кошевите и сега ќе мора да ја напушти играта. Прерано за само 7 минути игра и 3 секунди направи лична грешка. Број 3 за него и затоа го повлекува тренерот Александар Петровиќ. На негово место е Ѓорги Талевски со број 14. Лани играше за Балкан Стил, тим кој што се распадна и едноставно неговите кошаркари мораше некаде да играат. Добар дел од нив се преселија во Неметали Огражден, каде што во финишот на сезоната сегашниот тренер на Струмичкиот тим беше тренер, а Талевски дојде во соседниот МЗТ Скопје. 12:11 по двете слободни фрлања за Јоксимович. 4-4 досега од слободни фрлања. Јазев за 3, специјалист за ова позиција, негов петти погодок. Петти поен за 15:11, 4 разлика на 2,5 минути до крајот на првиот период. Маджунков одлично ја заврши акцијата која што сам ја почна, 7 поен, најефикасен досега. Намалува на 15:13. Јазев, Димов. Дали полека влегуваат во шутерски ритам двете екипи. Князев, ново влезениот Миленковиќ, одлично влезе и ги постигнува првите поени Драган Миленковиќ. 17:13, 2 минути до крајот на четвртината. Маджунков до Грнчаров, се уште без поени. Тони Грнчаров, исто како и Ристо Дуганов, а нема поени одигра ниту за Јоксимович. Јоксимович му ја одзема топката Князев со лична грешка. Доста прекршоци на двете страни, купно 6 за МЗТ Скопје 2000, исто толку и за екипата на Неметали Огражден. Практично ова е 7 лична грешка за домаќините. 13 купно во овие нешто повеќе од 8 минути игра. Точно 8 минути, 17 секунди. Јоксимович уште еднаш на линијата. Пети поен. Еве го и шестиот. Сите од слободни фрлања, до сега без грешка игра Предрак Јоксимович. 17-15 за домаќините. Димов со влез. И одлична завршница. Седми негов поен. 19-15.
Маджунков. Гранчаров. Йоксимович. Бодуел со Драган Миленкович, кој што ја прави првата лична грешка. Знаат дека од Йоксимович доаѓа најголемата опасност во нападот на Неметали Огражден. Тоа е првата опција. И еве го по петти пат на линијата слободни фрлања, односно по четврти во серија. Седми погодок од оваа позиција за Предрак Йоксимович. 202 сантиметри, 26 годишен и тој играше во Спартак Суботица. Лани во тимот на Поло Трейд. Инаку настапол и за Раднички од Белград. 8 поени од 8 слободни фрлања. 19-17 води МЗТ Скопје. Бојнович и тој без погодок одигра. Еве го за 3. Над раката на Грнчаров. Лична грешка прави Йоксимович, за него втора. Или веќе трета. Исто толку има уште на самиот почеток Ристо Николов во тимот на Неметали Огражден. Во екипата на МЗТ 3 има Домлевски. Шести поен за Ѓорги Князев, прв во слободните фрлања, 20-17. На крајот оваа четвртина ќе испаде многу ефикасна. Его седмиот поен за Князев, 21-17, игра последната минута од првата четвртина. Инаку МЗТ, се сеќавате веројатно, пред неколку дена играше еден одличен ефикасен натпревар против Поло Трейд. Постигна над 100 поени. Многу расположени за постигнување поени кошакарите на МЗТ и на овој натпревар. Јазев. Миленкович. И уште еднаш младиот Драган Миленкович, четврти поен. 23-17, ова се највисоки 6 разлика за тимот на МЗТ Скопје. 15 секунди до крајот на првата четвртина, исто толку до истекот на нападот. Затоа ќе одат на долг напад. Маджунков, еве сега обид за 3. Чиста позиција и тројка за најефикасниот во првата четвртина. Стојан Маджунков, 23-20. Помалку од една секунда останува до крајот. Се лути тренерот Александар Петровиќ, има солидна предност до пред неколку секунди. И сега Грнчаров, но нема да има време, 23-20 е резултатот по првата четвртина. Водство од 3 поени разлика за тимот на МЗТ Скопје 2000-та. Најефикасен кај домаќините, Димов со 7 поени, исто толку и Князев, додека во редовите на Неметали Огражден и воопшто на надпреворот најмногу поени од Маджунков 10, 8 има Йоксимович, интересно сите од линијата на слободни фрлања. И третиот што се запиша меѓу стрелците е Милорад Мезич. Има 2 постигнати поени, тоа се само тројцата кошаркари кои што се запиша меѓу стрелците во оваа прва четвртина за лидерот на табелата во кошаркарскиот шампионат на Македонија. Почеток на втора четвртина од надпреворот. Инаку подсетување дека вечерва во Струмица има уште еден дуел на струмички и скопски кошаркарски прволигаш меѓу Поло Трейд и тимот на Вардар 2000. Сега Мезич со четвртиот поен, уште еднаш од корок, намалува на 23-22. Само поен предност за тимот на МЗТ. Фаулиран беше Војнович на спротивната страна. Прва лична е тоа за Тони Грнчаров. Синоќа се одиграа 2 надпревара, Никол Фердгосола да Карпош Соколи 79-67, а Пелистер Мултитекс дури по проложението по успешен од центар 95-89, 6 разлика за битолчани.
неуспешни во нападот, кошакарите на МЗ-та и сега може да продолжи серијата на Неметали Огражден. 5-0 заедно со финишот од предходната четвртина, со тројката на Маджунков и поените од Корок во почетокот на оваа четвртина на Кмезич. Направи престап таму Јоксимович, не успеа ниту да ја уфрла топката во игра, секако оправдано се лути тренерот Давидков. Миленковиќ, Бојновиќ, Јазев, Миленковиќ, направи чекори. Нема замени во тимот на Неметали Огражден, уште од самиот почеток на надпреварот. Грнчаров Маджунков, Мезич, Јоксимович, единствено Ристо Николов кој што направи три лични грешки, на него место е Дуганов. Мезич и натаму во игра, иако беше неизвестен за овој меч, и сега Димов одлична асистенција до Таленски. Тој пак ја почна втората четвртина, кој што и ја заврши првата, поради тоа што Домлевски има три прекршоци, 25-22. По два поена на двете страни во втората четвртина. Мезич и нема кош, но има лична грешка. Интересно, втората четвртина беше клучна за успехот на Неметали Огражден во надпреварот од првиот дел од шампионатот, одигран во Струмица, во Салата Парк. Тогаш струмичани беа поуспешни од МЗ Скопје во втората четвртина со 18-4. На крај славеа победа од 5 разлика. Пети поен за Кмезич и натаму висока реализација, процентуално изразена секако од слободните фрлања за гостите. Кмезич само еднаш прецизен од таа позиција, пети поен, 25-23 за МЗ-та. Талевски се извлекува. Јазев чуван од Маджунков. Димов ќе влезе покрај Дуганов и претходно имаше лична грешка. Само прва за Ристе Дуганов. Меѓутоа Дејан Димов и натаму расположен од крилна позиција, 9-ти негов поен. Најзабележителен во тимот на МЗ-та на овој надпревар, 27-23. Маджунков ќе влезе и го подигна исфрлањето на оваа топка, не успеа. И бркотница таму, од сето тоа лична грешка на Стојан Маджунков. За него прва. Јазев ја прифати топката, беше удвоен од Грнчаров и Маджунков. Миленковиќ. Јазев. Еве Миленковиќ обид за три. Не успеа и Кмезич ја прифати оваа топка надмочно таму, се постави. Дуганов. Улова завршница на оваа контра на Неметали Огражден. Први поени за Дуганов, 27-25 за тимот на МЗ Скопје. Нема голема предност, двете екипи се менуваат во водство со тоа што струмичани беа поуспешни на почетокот на бечот во првите неколку минути. Од тогаш контролата врз резултатот ја имаат кошакарите на МЗ, меѓутоа највисоката разлика е 6. Здравевски по малку треба да влезе во игра во следниот прекин. Во меѓувреме, доколку се успешни од овој напад, гостите можат да дојдат до израмнување. Грнчаров. Јоксимович. Нема повратна до Грнчаров. Јазев, па Миленковиќ, одлична завршница на младиот Миленковиќ. Негов шести поен. Изворедно игра, рече си без грешка. Ако се изземе она промашување за три поени од предмалку.
За два е без промашување. 29-25. Јордан Николов ќе влезе во игра кај екипата на Неметали Огражден. Димов. Назад до Князев, осамен за три. И тоа се казнува. 10-ти поен за Ѓорѓе Князев, негова втора тројка. 32-25. Беше еден разлика, сега веќе 7. И затоа Јордан Чотавитков бара тајм-аут на 6 минути 4 секунди до крајот на полувремето. Не им треба многу на кошаркарите на МЗ Скопје да влезат во серија, имаат одлични шутери, иако и натаму некако мирен во тој поглед е Ѓорѓе Војнович, но и моди на останатите, предсена Князев, кој што се разигра во овој период од играта, предходно Дејан Димов, континуирано уште од самиот почеток, секако освежување од клупата Драган Миленковиќ, кој што нанижа 6 поени досега и полека влегуваат во онај препознатлив ритам кошаркарите на МЗ. На спротивната страна не функционираат многу работите. I know what you're thinking. You're thinking, it's got to be the feeling you wait for you to learn how I play. See, basketball, it's the weight of my dreams. When it's from the soul, it's the end of the scene. I'm going to go. La, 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 la. Постигна 8 поени, меѓутоа сите од слободни фрлања. Уште Кмезич со 5 поени и Ристе Дуганов само со 2 се меѓу стрелците во составот на Неметали Огражден тим, кој што ќе повторам има извореден резултат. 10 победи поред во првите 10 кола од кошаркарската сезона 2003-2004. Нешто што предходно му појде од рака на тимот на Куманово. Во сезоната 98-99, тогаш Кумановчани во 11-тото коло загубија на свој терен од тимот на Работнички, тогаш предводен од Врбица Стефанов, со што беше прекината таа серија на Куманово. Да видиме дали ќе биде прекината серијата на Неметали вечерва. Јордан Николов, кој што влезе во игра, Кмезич. Излезе Јоксимович, нема фаул. Здравенски во тимот на МЗ-та. Како замена за Миленковиќ, Талевски до Војновиќ, мора да се заврши овој напад, Талевски, од вртување промашува и Кмезич, ја прифаќа оваа топка. Маджунков. И сега осамен за три поени, Маджунков и натаму останува единствен, кој што е расположен да ги завршува акциите, 32-28. 4 разлика за МЗ-та. Помалку од 5 минути до крајот на полувремето. Не успева Војновиќ сега, но Князев ја спаси оваа топка. Димов, Талевски, нема кош, има лична грешка. Значи, две слободни фрлања. Фаулираше на овлезениот Јордан Николов. Со дресот на Синиша Аврамовски од минатата година настапува Ѓорѓи Талевски. Забележувате на оваа 14-ка. Два поени, купно 4 за Ѓорѓи Талевски. 34-28, 6 разлика за домаќините. Мезич. Овој пат Токоров не успеа покрај Талевски. Князев. Здравевски во контра. Надвор до Князев. Уште еднаш Здравевски. Димов. 10 секунди за напад. Јоксимовиќ ќе се врати во игра. Немаат многу опции во нападот. Кошаркарите на Неметали. И Талевски сега не успеа. Ја прифати топката Здравевски. И еве ги првите поени за Јован Здравевски. Многу борбен играч. 36-28.
4 минути до крајот на втората четвртина. Дуганов. Јордан Николов, повторно Дуганов, Мезич. Направи чекори. Може да смрзате, да го зголеми водството, Здравевски и одличен пробив на Јован Здравевски, негов четврти поед во серија. 38-28, 10 разлика највисоки за прв пат двоцифрен број поени за домаќините, 10 предност, се врати Оксимович во игра. Кај домаќините и Караджовски. Еве го првиот обид на Јоксимович за 3 поени и прецизен 11 и негов. Поен 38-31. 3 минути до одморот. Караджовски ќе врати ли со тројка, успева. Многу смело го направи се до тоа. Петти поен за Димитар Караджовски за да ја врати на разлика од плюс 10. 41-31. За да ги расположи повторно навивачите на тимот на МЗТ Скопје. Маджунков имаше отворен пат, еве го сега осамен Јордан Николов и тој меѓу стрелците со првите негови поени. Одлична асистенција за Стојан Маджунков, 41-33. Чекори на Димов. Грчаров и Маджунков, како и обично, го поведува нападот на Неметали Огражден. Се обидува Јоксимович да направи блок. Блесна Маджунков, одлично блокиран од Талевски. Уште 10 секунди за овој напад. Нема многу високи кошаркари, класични центри во нашата лига, практично и да не постојат. Па секогаш кога ќе имаме вакви атрактивни блокади, сето тоа наидува на овации, особено кога се работи за домашен тим. Јазев. Подземена топка сега на Јордан Николов, еве контра и прекрасна завршница, четврти негов поен, атрактивно. 41-35. Сега тој прави 4 поени во серија. Талевски. Димов ќе влезе во противничкиот рекет, фаулиран токму од Јордан Николов. Лани игра заедно во тимот на Балкан Стил, сега еден против друг во сосема други екипи. Тајм-аут за Александар Петрович во ситуација кога МЗТ води со 41-35. Меѓутоа, гостите направија една мини-серија од 4 поени, што ја намалија предноста на домаќините на 6 разлика. Не е сеедно со каков резултат ќе се оди на полувремето. Токму затоа се сега овие обиди на домашниот тренер да ги консолидира редовите и ако може да ја врати она предност од 10 поени. МЗТ Скопје 2000 оваа сезона има 3 порази. Двата на гостински терен против струмичките тимови, полутрети Неметали Огражден и оној третиот пораз на гостински терен против најголемиот ривал Фершпет Работнички во Салата Парк. Е, како изгледа семафорот и со личните грешки, по 3 имаат Домлевски кај домашната екипа и Ристо Николов и Прегнат Јоксимович во редовите на екипата на Неметали Огражден. 1 минута, 23 секунди до крајот на полувремето, 6 разлика за МЗТ, која што може да биде зголемена по овие 2 слободни фрлања на Дејан Димов. До сега одличен од игра, но само еднаш погоди од слободните фрлања, изведе вкупно 4. И тој во клубот 10 со двоцифрен број поени. Сега
два пати прецизен, 3 од 6 слободни фрлања, го зголеми процентот на 50%, 11 поени, најефикасен во домашната екипа, 43-35. Јордан Николов, удвоен во одбраната од Дејан Димов. Точно половина од нападот останува за Неметали Огражден. Дуганов. И заглави, направи лична грешка, повторно заслужен за тоа Дејан Димов. Го има на секаде и под кошевите, каде што се освојуваат значени топки, и во нападот, и во одбраната, за сега може би човек број еден во тимот на МЗТ Скопје. Јазев. Талевски. Здравевски. Караджовски, многу брз кошаркарец, меѓутоа сега прекусо, па сепак се избори за нов напад. Обид за три, сега не е успешен. Талевски за трет напад во серија на домаќините. 40 секунди до крајот на полувремето. Дејан Димов. Талевски од крило. Непрецизен конечно Дуганов. 30 секунди до крајот на полувремето. Грнчаров. Ќе има неколку секунди за напад на МЗТ Скопје. Јоксимович. Нема многу простор покрај Димов. 7 секунди остануваат за напад на Неметали Огражден. Маджунков. Ќе се обидели сами и сега Караджовски прави лична. Само трета за кошакарите на МЗТ, не се излезени од бонусот во оваа четвртина. Ќе држат топката до крај гостите, Јоксимович. Јордан Николов од тешка крилна позиција, нема кош и резултатот 43-35. Солидна предност од 8 разлика за кошакарите на МЗТ Скопје. 2000 по првите 20 минути игра. Првата четвртина ја добија со 23-20. Во втората резултатот 20-15. За на крајот на првите 20 минути игра да имаат предност од 8 поени домашните кошаркари. Најефикасни Димов 11 поени, Князев 10, кај гостите 13 поени има Маджунков 11, Јоксимович. За навистина важни разговори, потребен ви е телефон со фиксна линија. Македонски телекомуникации. Навистина блиски. Го очекуваме почетокот на третата четвртина од кошакарскиот надпревар меѓу МЗТ Скопје 2000 и Неметали Огражден. 8 разлика за домаќините по првото полувреме. 43-35. Мезич сега не успеа да ја прифати топката во дуел со Талевски и напад на МЗТ Скопје 2000. Тим кој што во финишот на претходната четвртина на два пати имаше предност и од 10 разлика, што беше највисока предност за еден од двата тима. Здравевски има можност да поентира, не успеа за трик. Мезич со помош на Грнчаров за напад на Неметали, меѓутоа Војновиќ одлично краде топка, па Јоксимович му се реваншира. Надпревар, да подсетам, дерби меч од ова 11-то коло во кошаркарскиот шампионат на Македонија. Неметали Огражден со 10 победи во изворедниот најдобар старт во историјата на Струмичкиот тим. Со купно 10 победи во исто толку кола. Доколку МЗТ Скопје слави вечерва, ќе биде тоа прв пораз на Струмичкиот тим, повратник во најквалитетното кошаркарско друштво и одржување на чекорот со водечкиот
од страна на домаќините. Не успеа сега за долго време да се радува гостинскиот состав. По тројката на Маджинков, негов 16-ти поен, врати на спротивната страна Здравевски, негов 7-ми поен, 46 према 38. Мездич непрецизен за 3, затоа Јоксимович ја собра оваа топка и поентира за негов 13-ти поен. Постигна една тројка, предходно 8 пати од исто толку обиден за слободни фрлања, најефикасниот и може би најквалитетен кошаркар на Неметали ограждан оваа сезона. Меѓутоа Здравевски со 6-ти едно подруго поен со двете тројки не дозволува доближување на гостите до резултатот 49-40. Имаат расположени кошаркари во поедини делови од надпреварот во таборот на МЗ Скопје 2000. Така беше главно Дејан Димов во првото полувреме. Константен, Јорги Князев со своји моменти постигна две тројки, вкупно 10 поени, а исто толку и Здравевски со овие одлични два шута од далечина на почетокот на вториот дел. Ова баш и не им одеше од рака на кошаркарите на МЗТ Скопје од страна на нивните навивачи, затоа што повторно ќе има 24 секунди за напад кошаркарите на Неметали ограждан. Меѓутоа, оние љубители на кошарката, навивачи на МЗТ Скопје, вака ги прославуваат двете тројки на Здравевски. Да видиме, ќе важи ли овој кош на Дуганов. Туркаше таму Здравевски, направи лична, само топка од под кошот на МЗТ. Мезич. Јоксимович, па Маджунков, најдобар поединец во гостинскиот тим и најефикасен. Грнчаров влез и ќе важи овој кош, ќе има и дополнително слободно фрлање за Тони Грнчаров. Ги постигнува само првите поени за него на овој надпревар. 49-42 за МЗП. Не успеа и третиот. Меѓутак Мезич за нов напад со помош на Грнчаров. Еве сега топка на Ристе Дуганов, негов четврти поен. Два постигна во првото полувреме, 49-44. Очекуваме битката на теренот да се разжести во второто полувреме. Пет разлика за МЗТ, ново налет се гостите. Дуганов, Јоксимович за 3. Не беше баш најизградена оваа позиција. Но последен играл Војнович, вели судијата Диковски. Покрај него Денковски на овој надпревар, ја делат правдата. Јоксимович на памет одигра, Князев ја прифаќа оваа топка, меѓутоа Грнчаров му ја краде топката. Дуганов, соло пробив, одлично се постави Војнович, колку противничкиот кошаркар да промаш. Димов овид за 3. Нема кош, или сепак се одбиваше два пати топката од обрачот за Димов да го постигне 14-тиот поен, 52-44. Маджунков, Јоксимович, одлично док Мезич и нема да има тешка задача. Ова е 7-ми поен за Милорад Мезич. Беше неизвесен неговиот настап, меѓутоа игра во текот на целиот надпревар. 52-46. Сака Јордан Шодавитков, тренерот на Струмичкиот тим, да ја продолжи победоносната серија. Во секој случај, победата е императив за двете екипи, иако пресијата е врз кошаркарите на МЗТ Скопје, кои се наоѓаат во групата на екипи кои се борат за втората позиција, барем во овој дел од првенството, заедно со Фершпет Работнички, Вардар, имаат идентичен скор. До вчера, заедно во таа група беше и Карпош Соколи, но синоќа овој тим поразен од Никол Ферт. По подолга пауза ќе се врати кај домаќините во игра Домлевски. Имаше три лични грешки направени во првата четвртина. Од тогаш Талевски ја презема неговата улога. Повторно сега Домлевски, веројатно многу повнимателно
Исто толку прекршот си имаат и Ристо Николов и Предрак Јоксимович кај Неметалик. Војнович, неверојатно, само со еден постигнат поен и тоа го постигна првиот за домашниот тим на овој надпревар. Димов, одлично до Домлевски. Блокада најпрви на Дуганов, а потоа прекрасна, атрактивна на Кмезич. Дури и по некој страмежлив аплауз слушнавме, сега Јоксимович. Ова ќе биде проблематично, направи лично во напад. Иако кошот важи, 15-ти поен за Предрак Јоксимович, најважно за тимот на Бозата е тоа што тој направи четврта лична грешка. 52-48. Јазов. Војнович, Домлевски. Јазов. Војнович. Здраевски, одлично до Домлевски, надбор до Јазов и истече нападот. Или во последната секунда бие домаќините. Не беше прекината играта. Сега мртва топка, Јоксимович и Здравенски ќе се борат, или сепак со задоцнување. Тоа е топка за Неметали Огражден. Малку конфузија и меѓу делителите на правдата долу таму на паркетот. Може би поради оваа бучна атмосфера што ја прават навивачите на МЗТ. Како и да е, 5 минути до крајот на третиот период. 4 разлика за МЗТ. Јоксимович, фаулиран од Војнович, втора лична. Слободни фрлања за досега непогрешливиот од оваа дистанца. 8 од 8 во првото полувреме. Сите во првата четвртина. Десет од слободни фрлања за Јоксимович, 17-ти поен, сега е тој најефикасен на надпреварот. Намалува на 52-50. Како и неговиот тим до сега, во предходните 10 надпревари успешен во овие слободни фрлања, символично кажано. Сега не успеа Князев во овој напад. Грнчаров на спротивната страна. Лична грешка, да видиме. Од Дејан Димов. За него трета. Ќе има тајм-аут за тимот на МЗТ Скопје 2000. Почувствува Александар Петрович дека гостите се разиграа во оваа четвртина. Нема многу опции во нападот, нема расположение во тимот на МЗТ Скопје 2000. Од друга страна, прорамот е Јоксимович, иако направи 4 лични грешки, мора да биде внимателен до крај. Може предвреме да ја напушти играта, но сепак гостите успеа да дојдат само до минус 2. На 4,5 минути до крајот на оваа четвртина. Ако веруваш, пијам ќе топ. Комерцијална банка АД Скопје. Златорог, лашко пиво. Значи слободни фрлања за Тони Грнчаров по овој тајм-аут на кошаркарите на МЗТ. Погодува во првиот обид. Трет негов поен. Останува на 3, два пати греши од 3 слободни фрлања. Намалува на 52-51. Се врати Миленковиќ во игра кај домаќините. Во еден период од надпреварот, првото полувреме беше изненадување за гостите. Постигна 6 поени. Јазев. Истекуваше нападот, добро блокиран од Јоксимович и Кмезич ја прифати топката. Шанса по подолго време гостите да дојат во водство, но лошо претврдена топка таму. Грнчаров фиксира според судијата Диковски, токму затоа е досудена топка за
кошаркарите на мъзната. Протестира Йорданчо Давидков до записничката маса. Според него немало нищо спорно в овој напад на тимот на Неметали Огражден. Судиската одлука е топка за МЗТ Скопје. По некоја петарда, колку да се подиспразни касата во домашниот состав. Многу честа појава, како се ближи нова година, сигурно ќе има многу повеќе. Сега Војнович фаулиран од Гранчаров. Излегуваат од бонусот гостите во оваа четвртина. Дори 7 лични грешки има МЗТ Скопје во третиот период од играта. Здравевски. Со две тројки одличен на почетокот на овој период. Сега не успеа за два. Маджунков. И му е испрли топката таму чисто Князев. 19 секунди остануваат за напад. Сепак со лична грешка, велат судиите. Трета за Ѓорги Князев. Маджунков на линијата за слободни. Еве шанса Неметали Огражден да се врати во водство прв пат по првата четвртина. Маджунков не успева во првото слободно фрлање. Ниту пак во второто. Сега многу промашувања, 4 од слободни фрлања на Неметали Огражден во овој период од играта, останува 52-51 за МЗТ. Дали овој момент ќе значи враќање на доматините? Домлевски сега не успеа. Дали е тоа пета лична грешка за Јоксимович? Или пак Дуганов? И тој беше таму. Тоа е секако многу по добрата опција за Струмичани. Трета лична за Дуганов. Трет поен за Борче Домлевски. Постигна 2 од игра во првата четвртина. ...53-51. Два пати прецизен. И четврти поен вкупно. 54-51 за МЗТ Скопје 2000. Јоксимович. Здравевски оди на него. Не му остави простор и ја губи топката Јоксимович. Сега Војнович. И натаму неверојатно без постигнат кош од игра. Јазов. Сепак и не форсира многу шут Ѓорѓе Војнович, поинако е ориентиран на играта во нападот кај домашната екипа. Затоа пак Здравевски трета тројка во овој период од играта 57-51. Она што го предвидов пред малку дека може би оние промашување од слободни фрлања и неколку нереализирани напади кога можеа да дојдат во водство кошаркарите на Неметали Огражден, ќе значат пресврт во играта кај МЗТ Скопје. Домаќините прават серија од 5 поени, со што доаѓаат до предност од 57-51. 2 минути и 43 секунди остануваат до крајот на третиот период од играта. Да видиме дали по овој тајм-аут на Давидков ќе се смени нешто во играта на гостите. Мезич. Покрај Домлевски прави лична грешка во напад. Милорад Мезич. Втора лична за него. Не знам зошто Абазович досега воопшто не влезе во игра. Токму тој е замената за Јоксимович. Искусниот Јегош Абазович. Веќе 6-7 години во тимот на Неметали Огражден. И со македонски пасош. Игра на позиција на крилен центар. Ќе видиме како ќе биде тој расположен во финишот на оваа четвртина, може би и во последната за евентуално Неметали Огражден
да се избори за пресвърт. Маджунков. Ево го Абазович, Маджунков. И отлично, таму е прозре намерата на Маджунков Князев. На спротивната страна Миленковиќ, фаулиран за трета лична грешка на Кмезич, а сега и техничка од него. Тоа значи продолжение на кризата во играта на кошаркарите на Неметали Огражден. И можност МЗТ Скопје 2000 повторно да дојде до на највисока предност од 10 разлика што имаше во два наврати на овој надпревар. Миленковиќ, седми поен. Прв пат на линијата на слободи фрлања. Еве го и осмиот поен. Тоа беше поради она лична грешка што ја направи Грнчаров, а сега поради техничката Јазев на линијата, 11-ти поен. Плюс топка острана, 60-51, серијата од 8-0 може да продолжи доколку бидат прецизни кошаркарите на МЗТ Скопје 2000 во овој напад. Доблевски. Миленковиќ. По краја Базовиќ. Сега уште еднаш лична грешка од страна на Негоша Базовиќ. За повторно Миленковиќ да се најде на линијата на слободни. Одлично издание за Драган Миленковиќ. Ги одработува максимално добро овие моменти што ги добива од тренерот Александар Петровиќ. А Караджовски во финишот на третата четвртина го заменува Ѓорѓе Князев. Оно што е најважно за домаќините, се вратија во ритам. Сега во криза се пак гостите. Кои што 2-3 минути не може да постигнат поени. Затоа пак Миленковиќ три пати прецизен од 4 слободни фрлања во изминативе 2 минути, 61-51, вратена е онаа предност од 10 разлика за МЗТ Скопје 2000. 91 секунда до крајот на третиот период од играта. Дуганов. Јордан Николов се врати во игра, Маджунков за 3, уште еднаш прецизен, тоа е нерешлива енигма за одбраната на МЗТ. 19-ти поен, 61-54. Трета тројка е тоа за Стојан Маджунков. Не, веќе четврта, по две во двете полувремења. Сега Војновиќ, конечно први негови поени од игра, вкупно трет за Војновиќ, кој што ја прави третата лична во оваа ситуација. 63-54 за МЗТ. Се враќа во игра Талевски на местото на Домленски, да не направи случајно некоја лична грешка Борше Домленски во оваа последна минута од третиот период од играта. Слободни за Маджунков. Уште еднаш греши, трет пат во оваа четвртина. Четврти пат вкупно во досегашниот тек од мечот. Во вториот обид го постигнува вкупно 20-тиот поен, 63-55. 8 разлика за МЗТ. Толку има и по втората четвртина. Здраве се. Со Никол, покрај Дуганов. Николов ја прифаќа топката, сега Маджунков. Се обидува Базович да му направи простор. Николов, па Маджунков.
Мора се завршува нападот и Маджунков извореден. 22 поени вкупно. 63-57, 6 разлика за МЗТ Скопје 2000. Може да ја држат топката до крај, Караджовски како плеймейкер. Уште 11 секунди до крајот на четвртината, исто толку и за нападот. Здравевски обид за 3. И сега непрецизен, Талевски скок за нови поени, купно 6. 65 према 57, 8 разлика за кошаркарите на МЗТ Скопје 2000. Во оваа трета четвртина изравнето по 22 поена на двете страни. Убедливо најефикасна четвртина и најизравнета според постигнатите поени. 43-35 беше на полувреме. Кошаркарите на Неметали Ограждан се заканија во еден период, дојдоа на еден разлика, 52-51, меѓутоа следеше серија од 9-0 на МЗТ Скопје 2000 за на крајот на овие 10 минути игра да изнесува повторно нивната предност 8 поени. Почеток на последната четвртина од надпреварот меѓу екипите на МЗТ Скопје 2000 и Неметали Ограждан, дерби меч во рамките на 11-тото коло од македонското кошаркарско првенство. Непоразениот дома против непоразениот во првите 10 кола од шампионатот. Ќе биде ли ова прва загубена средба за струмичкиот тим кој што се врати во прволигашкото друштво во годинаштава сезона. 8 разлика води МЗТ, не успеа да го реализират првиот напад во последната четвртина, Грнчаров. А Базович одлично блокиран од Миленковиќ, удвоен беше и од Талевски, сега Караджовски фаулиран од Маджунков. Караджовски. Војнович. Миленковиќ, расположен на овој меч. Го подигна шутот, промаши. И Јордан Николов за напад на гостите. Маджунков. Застана на 22 поени. Сега за 3. Непрецизен. Здравевски ја прифати топката, па Војнович. 60 секунди без постигнат поен, што им одговара на домашните кошаркари. Најважно е за нив да остане разликата што побезбедна. Сега обид за 3, не успеа Војнович. Скок на Јордан Николов. Дуганов. Убав пробив на Ристе Дуганов во негов стил. Го постигнува 6-тиот поен, има можност да го постигне и 7-миот, ако е прецизен од дополнителниот обид за слободно фрлање. Ќе се врати во игра Князев, излезе во финишот на претходната четвртина на местото на Миленковиќ во игра. Во меѓувреме тоа беше трета лична за Ѓорги Талевски. И уште едно промашување што може да биде многу значајно на крајот на надпреварот. Промашуваа домаќините во првата четвртина, во третата и на почетокот на четвртата тоа го прават гостите. 6 разлика, 65-59 за МЗТ. Караджовски се извлече за 3, прецизен. Многу смело го направи сето тоа. Еднаш во третата четвртина биеше прецизно за 3. Купно 8 поени. 68-59, не дозволуваа домаќините да дојде до поопасна дистанца противникот, да ја смали она разлика, која што главно изнесува меѓу 5 и 10 разлика во најголем дел над преворот. Го погоди во глава сега Базович, Ристе Дуганов, да видиме. Ќе биде повторена оваа ситуација, уште еднаш, значи, уфрлување на топката. Јоксимович. Со Талевски. Са 3. Од неизградена позиција и ја зема оваа топка Војнович. Караджовски. Нема обид за 3, има влез.
по проигрување до Талевски и лична на Николов. Слободни фрлање за Талевски, повторно шанса да ја врата тоа двоцифрена разлика. Маджунков беше само неколку моменти надбор, па Базович ја напушта играта. Немаше многу минутажа, практично не се ни загреа 4-5 минути во игра. Ќе треба многу побрзо да се одбива нападот на Неметали Ограждан. Токму поради тоа Маджунков се врати меѓу оние петмина кои што играат на теренот. Талевски ладнокрвен двапати, вкупно 8 поени. 3 од 3 слободни фрлања за него, 70-59, сега е тоа највисоката предност за екипата на МЗТ. Дугаров, не во обид за 3, има лична грешка од Здравевски. Трет. Се враќа во игра и Кмезич на местото на Јордан Николов. Горе-доле, повторно со на петорка, со која што главно играше на овој надпревар Давидков, тренерот на Неметали Ограждан. Мезич. Покрај Талевски, се обидува да се избори за удар. Лична прави Талевски четврта. ...23 прекршоци имаат кошаркарите на Неметали Ограждан. 22 имаат кошаркарите на МЗТ Скопје 2000. 45 купно, а сега Дуганов постигнува тројка. 9-ти негов поен, намалува на 70-62. Здравевски. Многу значени беа оние две тројки плюс една во финишот на третата четвртина. Малку и судијата Денковски со топка. Каражовски налета на Кмезич. Нема ништо од сето тоа, но истече времето за напад, што значи дека ќе мораат да ја уфрлат топката од страна кошаркарите на Неметали Ограждан. Затоа беше прекината оваа нивна контра. Јоксимович. Шест минути 40 секунди до крајот. Јоксимович и натаму без можност да проигра некого, затоа се обиде сам, а Војнович прави четврта лична грешка. Тука се издрамнети по 23 лични грешки на двете страни во овој надпревар. По двајца во двете екипи со по 4 лични. Јоксимович греши во 11-тото слободно фрлање. Предходно идеално изведени првите 10. 18-ти поен вкупно за Предрак Јоксимович, 70-63. Води МЗТ Скопје. Споменав пред неколку минути, 10 од 10 како и неговиот тим, дали ова ќе значи дека и Неметали Ограждан по 10 победи го претрпува првиот пораз, како што Јоксимович го промаши 11-тото слободно фрлање. Се разбира само како една символика. Талевски го постигнува 10-тиот поен, одличен е во вториот дел. 72-63. Уште 6 минути до крајот. Маджунко. Предноста на МЗТ за сега останува. Маджунков го подигна шутот над Князев и промаши. Бара тајмаут Јорданчо Давидков. Тоа ќе се случи во наредниот прекин. Князев. Караджовски. Здравевски 8 за 3. И прецизен, и извореден е овој
надпревар. Јован Здравенски, четврта тројка во второто полувреме. Три во предходната четвртина, сега уште една. Практично без грешка. Ми се чини само еднаш дека промаши во финишот на предходната четвртина. 75-63, ова се највисоки 12 разлика. Тајм-аут за Давидков. Ќе видиме колку ќе бидат достижни овие 12 поени предност за тимот на Неметали Огражден во последните помалку од 5,5 минути. When the storm is through, enthusiasm забавуваат гледачите во салата Јален Сандански, очекуваат нова победа на нивните миленици и прекинување на одличната серија на Неметали Огражден оваа сезона. Дуганов не успева, Талевски ја припаѓа топката пред Мезич и Караджовски нема потреба да брзнат. Како се одвиваат работите, нема да му дозволат на противникот да дојде до неизвестна завршница, но да бидиме. Талевски уште еднаш по одличната асистенција на Војновиќ. 12-ти поен, 77-63. Сега е тоа највисоката разлика, плюс 14 за Мазата Скопје 2000. Јоксимовиќ се бори со Талевски, кој што ја направи петата лична грешка. Прв што го завршува над преворот, меѓутоа одигра изворедно. Јорги Талевски постигна 12 поени со висок процент на реализација од сите позиции од кои што биеше, тоа беше за 2 поена и од слободни фрлања. Собра доста топки, играше одлично во одбраната, ќе биде на крајот еден од најдобрите поединци на овој меч. 19-ти поен за Предрак Јоксимович. Еве го и 20-тиот. Има изворени 13 реализирани слободни фрлања од 14 обиди. Намалува на 77-65. Јазев. Војновиќ. Повторно до Јазев, мораше да бие и непрецизен. Здравевски ја собра оваа топка за од Мезич да заврши во аут, што значи нови 24 секунди за домаќините. Караджовски. Нема потреба да брза, тоа го вели логиката во вакви ситуации кога се има предност, а времето до крајот на надпреворот е се помало. Сега и една тројка од огромна далечина на Војновиќ. Колку да подсети на неговите изворедни квалитети во нападот. 60, односно 80 спрема 65 е резултатот. Не функционираат оние сијалички како што треба на семафорот, па ако некој погледне сега би било 60 спрема 65, инаку резултатот 80 спрема 65, нормално за МЗ-та. Војновиќ, па Здравенски, не помислуваат да попуштат со ова темпо, кошаркарите на МЗ-та Скопје 2000, презадоволни се навивачите, сега Караджовски 8 за 3, превисоко. Помалку 3,5 минути остануваат до крајот. Јоксимович се извлече за 3, непрецизен. Караджовски, одлично до Здравенски, ова ќе биде ресна реализација, но прекрасна беше таа асистенција на Караджовски.
Травенски 18 поени, еден од неговите најефикасни надпревари, особено во дерби мечевите, 82 спрема 65, плюс 17, голема криза во играта на Невет Али Огражден во оваа четвртина, во која што требаше да се обидат да дојдат до резултатски приклучок, но се е во знакот на разиграните кошаркари на МЗТ Скопје 2003 минути и 3 секунди остануваат до крајот, ја имаат највисоката предност, 17 разлика. Ми се чини дека се е готово околу победникот на овој надпревар. Прашање е само со колкава разлика ќе биде изразена победата на МЗТ Скопје 2000 и тоа ќе значи крај на серијата од 10 едно подруго победи на стартот на Немет Али Огражден. Најдобар почеток во секој случај сезонава во историјата на Струмичкиот прволигаш и еден од најуспешните воопшто во независна Македонија кога се во прашање над преварите во првата македонска лига. Ќе останат на првото место, иако МЗТ Скопје 2000 ќе им се приближи за бот во однос на заостанувањето што го имаше претходно. Мезич се лизна, беше и оттурнат, ќе биде тоа четврта лична грешка за Борше Домлевски. Играше со 3 од првата четвртина, но повеќе додуша преседа на клупата. Изборедна замена беше Ѓорги Талевски за него, првиот кој што направи 5 лични грешки. Мезич, 8 поен. Ева го и деветиот. 67 поен за Невет Али Огражден, 82 има МЗТ. 2 минути 35 секунди до крајот. Трајевски, меѓутоа истече времето за напад. Јоксимович конечно добива позиција да бие колку толку за 3 од чиста позиција, но кога не им води на другите, не води ни на Јоксимович или обратно, беше добро чуван, потроши доста топки, иако главно поените ги постигна од слободни фрлања. Од 20 е вкупно 13 од слободни фрлања. Јазев сега за публика, од позиција за NBA тројка, не успеа. Јоксимович. 22 поени за него, се израмнува со Маджунков. Намалува на 82 спрема 69, меѓутоа помалку од 100 секунди до крајот. Треба само да играат на долги напади домаќините и да не му дозволат на противникот да дојде до шанса да ги загрози во финишот. Здравевски ќе се обиде за 3. И уште еднаш фантастична игра на Здравевски, можам тоа слободно да го кажам. Петта тројка вкупно во второто полувреме со изворедна реализација на обиди за 3 поени пред се. Ми се чини имаше само едно промашување во досегашниот тек од мечот. 21 поен, од кои 17 постигна во вториот дел. 85 спрема 69. Грчаров ќе изведе слободни фрлања, а финишот ќе биде можност за некој од младите кошаркари во тимот на МЗТ Скопје да се најдат во игра. Четири поени за Грчаров, уште еднаш само едно реализирано слободно фрлање, намалувано 85-70. Милановски чека шанса да влезе во последната минута од надпреварот. Домлевски. Јазев. Одлично физички подготвени, домашните кошаркари не попуштија, речи си во ниту еден момент од следвата, иако има моменти на слабост во нападот, што е сосема логично. Е,
Еве го Милановски во игра во финишот од мечот. Домлевски ја направи петата лична грешка, што веќе не е ни важно. 44 секунди до крајот. Мезич ќе изведе слободни фрлања. Доаѓа и тој до двоцифрен број поени. Купно 11 за Милорад Мезич. Одигра со повредено десно колено, речи си цел надпревар. 85, 72, 35 секунди до крајот. Мозата Скопје е победник во овој надпревар, ќе забележи 8-та победа, 6-та на свој терен. Без пораз е во салата Јане Сандански, тука ќе играат и во следното коло против Вардар. 2000-та, едно дерби на екипи што се од второто до четвртото место. Здравевски во меѓувреме, едно од ретките негови промашувања. Затоа пак се извади од одбиената топка, 23 поен, 87-72. Враќа Дуганов со 11-тиот поен. Сега само чекаме да видиме кој ќе биде конечниот резултат. Значи, осма победа во 11-тиот настап за МЗТ Скопје 2000 оваа сезона. Ќе му се приближи да не метали огражден само на два поени на прволигашката табела. Не метали ќе има 21, со овие два, купно 19 МЗТ Скопје 2000. Вечерва Вардар 2000 му гостува на Поло Трейд во Струмица, а утре вечер Фершмет Работнички шампионот му гостува на ММА Колеч. Тоа се екипите што има идентичен број бодови колку и МЗТ Скопје. Дуганов 12 поени, 87-75. Нема потреба да се бие, да видиме Војнович. Ќе го направи тоа за публика и прецизен за да го заврши овој надпревар со уште една тројка за 90 поен за екипата на МЗТ Скопје 2000. 90-75 изворена представа, особено во оваа последна четвртина. 25 поени постигнаа кошаркарите на МЗТ Скопје 2000 во последната четвртина, а примија 18. Голема победа, изразена со 15 разлика во еден тврд надпревар во кој што дури во последната четвртина целосно го скршија отпорот на противникот. Неметали Ограждан го претрпува првиот пораз досега во првенството по изворедниот фантастичен бирекол старт од 10 победи, со што веќе нема непоразени екипи во нашиот шампионат. Екипата на МЗТ Скопје постигнува 6-та победа во салата Јане Сандански, 8-та вкупно во шампионатот и е се поблиску до челното место каде што е Неметали Ограждан. Најефикасни во овој надпревар за домашните со 23 поени Јордан Јован Здравевски постигна 5 тројки во второто полувреме. За него стана Талевски со 12, Њазев со 11 и Димов кој во првиот дел ги постигна сите 14 поени. За тимот на Неметали Ограждан најефикасни Маджунков и Оксимович со по 22 поени, недоволно да избегнат пораз. Почитувани гледачи, тоа беше се од овај надпревар. Секако со кошаркарските возбудувања ќе продолжиме во наредните денови. Во недела е, например, уште едно дерби меѓу шампионот минатата година Фершмет Работнички и Поло Трейд, вице шампионот од сезоната 2002-2003. Пријатно. Перак. Коме лопта, добра одбрана Чакича, а онда Бојновиќ за кратко, ево Авалича. Ту је Ковач, добра одбрана Неда Авалићу напред и коначно Вишак, Перак је сам за три, коша нема, хвата Материч, иде Трипковић, Чакић, сјајно за Ђуру Остојића, ништа поред њега нису могли да ураде Мирковић и Кнежевић. Ово је 14. поен Ђура Остојића, а трећа лична грешка Уроша Мирковића. Још једном на линији слободних бацања Ђуро Остојић. Прилика и да поправи овај учинак. Остојић 15, Чакић 17 у Партизану.
Perak.